темелна реконструкција се спроведува на улицата 4 јули во населбата Автокоманда во Штип. На увид на активностите присутен беше и градоначалникот Иван Јорданов. Ова е една од последните улици кои што се предвидени во комплетната реконструкција на цела населба. Ќе остане само улицата Цвета Јованова, која што во следниот период исто така ќе биде опфатена согласно програмата за уредување на градежно земиште со целосна реконструкција, со промена на водовод и канализација, асфалтирање и третирање на тротуарски површини. Во моментот екипите на јавното предпријатие ИСАР работат на поставување на целосно нова водоводна линија на улицата 4 јули во должина од 260 метри. Купната вредност на инвестицијата изнесува нешто над милион денари. По завршувањето на поставувањето на новиот водовод, веднаш ќе пристапиме кон поставување и на целосно нова фекална канализација. Планот ја предвидува следната активност. Деновиве кои што ќе следат ќе се работи од страна на јавното предпријатие на улица 4 јули во населбата Автокоманда за промена на водовод и канализација. Теренот ќе биде тешко пристапен, пред се овде мислам на жителите кои што живеат на оваа улица и кои што ја користат најчесто, затоа што поголем дел од улицата ќе биде раскопана за да се инсталираат подземните инсталации. Во однос на коментарите за раскопани улици низ градов, Јорданов денес со нов апел. Замолувам за трпение до сите жители на улиците каде што сме влезени во фаза на реконструкција, затоа што сето ова кое што се прави за наредни 50 години, затоа што сме свесни и знаеме дека во минатите 50 години, како е поставена подземната инфраструктура, никој досега не обрнал внимание, ниту пак инвестирал во нешто што не се гледа.